Зграда во која живеат над 20.000 луѓе. Стамбената зграда Regent International во Хангджу, Кина, е позната по тоа што има голем број станари што може да се споредат со еден мал град. Во комплексот живеат дури 20.000 луѓе. Зградата првично била дизајнирана како луксузен хотел, но подоцна била трансформирана во колосална стамбена зграда со соби претворени во илјадници стамбени апартмани од висока класа. Импресивната зграда е висока 206 метри и има од 36 до 39 ката. По зависно од тоа на која страна сте и како и секоја самостојна заедница има голем број удобности и бизнеси, како што е огромен ресторан за храна за десетици илјади жители, базени, берберници, салони за ногти, средени супермаркети и интернет кафулиња. Во зградата може да најдете се што ви треба, така што не мора да излегувате надвор. Повеќето од жителите се млади професионалци кои неодамна дипломирале на коледж или се на пат да дипломираат, но можете да најдете и млади инфлуенсери. Помалите станови без прозорци обично се изнајмуваат за околу 200 евра месечно, додека поголемите единици со балкони можат да се изнајмат за 500 евра месец. Бројот на жители е предмет на дебата на кинеските социјални мрежи, но судејќи според бројот на соби и катови се проценува дека во зградата живеат меѓу 11.000 и 22.000 луѓе. Повеќето луѓе се воодушевени од бројот на жители, а некои изјавуваат дека пораснале во градови кои имаат помалку луѓе отколку што може да собере една ваква зграда.